Пасошот во апелација се го побара и поранешната министерка за внатрешни Гордана Јанкуловска. Со нејзините адвокати пред судиите вити дека не планира да бега од земјава и дека не влијаела врз сведоци, како што се сомнева специјалното обвинителство. Најголем дел од кариерата ја посветила на работа во интерес на државата, рече пред судиите. Подоцна пред новинарите го повтори ставот дека специјалното обвинителство е политички извршител на партијата на власт на премиерот Зоран Заев. Не сум дала нити повод, нити причина воопшто да биде предложена било каква мерка против мене, а не па да се изрече таква мерка. Сепак, јас верувам во објективноста на судот и верувам дека судиите ќе работат согласно законот, согласно аргументите и согласно фактите, а не нема да се солидаризираат со исполнување на некаква политичка агенда, а од она што и вие можевте да го видите, сите докази, аргументи и факти одат во прилог на моите тврди. Специјалното обвинителство во предметот Титаник ја товари Јанкуловска за злосторничко здружување, повреда на избирачкото право, злоупотреба на службената положба и повреда на слободата на определување на избирачите. Пред судиите уште наведоа дека Јанкуловска од сведок има побарано да не дава исказ со кој би ја посочил. Поради ова СЈО побара притвор за Јанкуловска. И поранешниот министер за транспорт и врски Милејан Акиевски, чиј глас често се слушаше во така наречените бомби како обвинет во предметот за изборни нерегуларности, се пожали поради одземениот пасош. Но СЈО бара уште построга мерка, односно притвори за Јанакиевски, наведувајќи дека тој ги одбивал нивните покани и може да влијае на сведоци. Поранешниот министер за транспорт и шеф на изборниот штаб на ВМРО ДПМН пак тврдеше дека нини помислува да бега и редовно се јаува на поканите на обвинителството. Слично ветување дека нема да избега од земјава даде и Кирил Божиновски, поранешниот секретар во владата на Никола Гроевски. Тврдеше дека СЈО го обвинува без докази и дека неговите адвокати не можат да направат увид во доказите. Овие обвинети сите тоа го користеа за одолговлекување на постапката, по увид вршеа по еден саат дневно, по два часа, по пола саат, па доаѓаат секој ден, па не доаѓаа на поканите после од кога ние сметавме дека веќе е зрело да дадат свој исказ. Таквото нивно одолговлекување на постапката доведе до тоа да сега истите оние аргументи тие ги соочуваат тука кои што воопшто не им се релевантни. Единствениот кој денеска не се појави во апелацискиот суд е другиот владин секретар и можеби најблизок соработник на Груевски, Мартин Протогер, кој исто така е меѓу обвинетите во Титаник. Неговите адвокати образложија дека бил надвор од земјава на лекување, но дека откако специјалното обвинителство го покрена обвинението, лекувањето го продолжил тука.